Дали е вкусен ајварот? Да. Дали проба? Не. А дали помагаш дома кога се подготвува ајвар? По некој пат. Што помагаш? Кога се лупат чушките. Вкусен ли ти е? Да. Дали е вкусен ајварот? Да. Знаеш ли како се подготвува? Да. Како? Со чушки. Што им се прават на пиперките? Се стават да се испечат малку и после го ставаме во тегли. А ви дома подготвувате ајвар? Да. Знаеш ли како се подготвува? Да. Од што? Од пиперки. Така, помагаш ли дома во спремањето на ајвар? Да. Вака одговорија учениците кои пробаа или ќе пробуваа од ајварот, кој е еден од македонските кулинарски белези. Основното училиште Сандо Мастев ја продолжи манифестацијата која се одржува неколку години, а нивни гости беа учениците од Видое Подгорец и од Маршал Тито. Па ова е убав момент на дружење, на социјализација, на учење низ игра, интеграција на повеќе предмети во исто време, а истовремено и почитување на вредностите кои се битни за нашево подневие. Оваа година, малку во пошироки размери, вклучени се ученици од Видое Подгорец и ученици од Маршал Тито. Сите живееме на иста територија, меѓутоа тие доаѓаат во контакт дури во средно училиште, покрај натпреварите, кои во мал број, нели, се совпаѓаат и си меѓу себе помагаат. Па ова е убав начин за да си се посетиме, за да го видиме местото на нашето постоење, учење, а овде сега е претставен целосно процесот на производство на ајвар, она наше традиционално македонско. И наставниците, заедно со учениците, и благодарност голема до родителите кои максимално не поддржуваат во активностите, да дадеме уште еден акцент дека ние сме земја со традиција. За поавтентичен впечаток, учениците подготвија и реплика на старовремското подготвување ајвар, како и декорации на есента и сите нејзини богати плодови.